Добро вечер, почитувани. Добро дојдовте во уште едно живо издание на една од вашите омилени на телевизија Алфа, за или против. Деновиве веќе една недела одминува и повеќе од една седмица, како имаме можност да ги слушнеме спотовите во рамки на платените политички програми или пропаганди, како сакате, рекламниот материјал за време на кампањата. Имате прилика да се запознавате со програмите на кандидатите индивидуално преку медиумите се разбира. Дел од нивните програми, одречиси на сите, се младите. Како да се спречи исолувањето, како да ги вратиме младите во Македонија. Има ли начин вистински и реално, не само на зборови и не само на ветувања, нештата да се променат? Тоа би можело никој друг подобро да го објасни, освен или отколку самите нив младите. Полна сум со енергија и верувам дека забележувате и благата насмевка на мојот лик, бидејќи вечерва во за или против имам две прекрасни млади девојки ораторки. Едната и победник на последниот ораторски вечери на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, другата учесник која не доби награда, но која вредеше исто како да има три освоени награди. Вечерва од нив директно ќе слушнеме дали може и како треба или може да се вратат младите во Македонија. Од мојата лева, ваша десна страна е Елена Соколовска, абсолвент на филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Не сгрешив ништо, ни Елена. Не. Благодарам што вечерва прифати да бидеш дел од за или против. Ви благодарам, професорка, на поканата. И од мојата десна, ваша лева почитувани, Ангела Стојанова, средношколка, втора година средно во гимназијата, Славчо Стојменски, морав да се подсетам, иако и предходно си повторив исто така од Штип. Добро вечер, Ангела, и добре дојте. Добро вечер на вас. Чест ми е да сум дел од вашата емисија. Ви благодарам на поканата. Верувате дека не си когаш политичарите се најомилените од таа страна на каде што сте сега вие во ова студио, и верувам дека оваа вечерашна енергија многу ќе им значи на оние верни гледачи на за или против. Почнуваме, почитувани, од Елена. Елена, во твојот импресивен говор со кој што освои прва награда од жири комисијата. Ето така, од жири комисијата на последните ораторски вечери, кажа една многу силна реченица која веднаш ја издвоив од целиот говор како прва и највпечатлива, и затоа ја го почнувам прашањето токму со овој цитат. Никој да не ве лаже дека кај нас македонците се разбудило националното чувство предоцна. Мислиш ли дека имаме се уште силно национално чувство како народ, дека не е изгубено? Најпрво за мојата прва реченица што ви оставила впечаток, јас тоа го вметнав бидејќи многу често од нашите соседни држави или од државите на бивша Југославија добиваме коментари како тоа нас некој ни ја даде државата, како пред Тито ние не сме знаеле кои сме, како во 90-тите кога се распаѓала Југославија ние сме разбрале кои сме, и од тоа што сме почнале да ја градиме државата. Тоа не е вистина, тоа се будалаштини, и луѓето кои што ја знаат историјата многу добро го знаат тоа. Потоа да ви одговорам на прашањето, во моментов мислам дека малце националното чувство опаѓа со самото разочарување од државата. Сметам дека треба да направиме разлика меѓу држава и земја, меѓу држава и татковина, бидејќи државата е системот, а татковината е оно чувство на припадност. Се сакаме ли доволно татковината? Не. Поради омразата кон државата, го водиме патот до омраза на татковината. Место од љубовта кон татковината да одиме кон љубов и создавање на убава држава, ние одиме во обратен правец, и сметам дека тоа треба да се промени. Одлично, оно што заборави во најавата да споменаме дека станува збор, почитувани, за две девојки кои имаат исклучително чувство на национална припадност, нешто што може би мислиме дека недостига кај ова млада и нова генерација, но верувајте, не е така, не барем според овие две девојки од и другите десетици кои беа присутни таа вечер на ораторските. Беше задоволство да се слушнат пораките на сите ваши соученици, соиграчи, условно речено, оние кои се тркаа заедно со вас, да се ужива во нивните патриотски пораки. Многу од нас, возрастните, би можеле да учат од нив. Како и да не го губам времето, бидејќи овие луѓе кои се сега пред малите екрани сакаат да ве слушаат. Ангела, исто така има еден фацинантен дел од твојот говор. Велиш, кога робството си замина, тебе народе те снемува. Зошто луѓето си заминуваат од Македонија? Дали преовладува она реална безнадежност како причина во суштина, или пак немаме доволно сила, волја за борба како луѓе, како народ?
Што сакав да кажам со таа со тој дел од мојот говор, всушност не е она класично робство, поробување како што е византиско, турско, периодот помеѓу двете светски војни, туку робство кое што како стегнатост, деградација, поделба на нашиот народ, односно психолошки гледано во тој аспект, и сметам дека се уште е застапено тоа робство, бидејќи дали да се остане во Македонија или да се замине надвор од Македонија. И самата борба за да се остане овде е сосема изгубена. Бидејќи како прва перспектива за дали да се замине или не, ние секогаш младите го размислуваме да побегнеме во странство. Она страст за да се креира нешто ново, нешто свое овде, мислам дека полека, но сигурно исчезнува. Добро, ова на почетокот е констатирање на фактичката состојба, но сега ќе видиме како треба да се разбуди или дали се буди, односно веќе рековме дека се буди, но само правецот да го дефинираме или да им помогнеме на оние креатори на јавните политики кои треба да одлучуваат се уште во ваше име, дај Боже да еден ден вие бидете доволно силни и моќни, условно речено, да можете и сами да носите и да креирате јавни политики. Елена, дел од твојот говор е следнава реченица. Историјата ја пишуваат тие што знаат што треба да се запише. Како што масовно тече иселувањето, особено на младите луѓе од Македонија, ќе останат ли вистинските дома да можат да ја пишуваат историјата? Најпрво за иселувањето. Иселувањето е процес кој трае секогаш и ќе трае за секогаш. Сега масовното иселување сметам дека е резултат на многу лесно заминување. Со многу лесно најдување начин на заминување во споредба со како тоа било порано. Многу потешко се стигнувало некаде, нели денес е многу полесно секаде да замениш, секаде да добиеш договор. Тоа го знаеме што од 20-тиот век нашите драми, битови драми, зборуваат за печалбарството и тоа е иселување. И сметам дека не можат сите да се заминат. Некој мора да остане, и некој ќе остане и ќе се запише. Значи, но и да се заминат, не секогаш треба да осваќаме тоа негативно, бидејќи Константин Миладинов ја напишал тага за Југ од Русија и создал историја за нас. Многу луѓе кои од страна извршиле огромно влијание, биле од страна, но сепак извршиле влијание и запишале тоа што требало да се запише. Не сите ќе се заминат и не сите што ќе се заминат нема да запишат ништо и ние ќе останеме незапаметени. Се надевам дека се буди такви емоции овој говор, овој дел од твоето објаснување како кај мене, така и кај публиката. Зошто стана толку лесно заминувањето од Македонија еве сега, аналогно на ова Елена што го зборува Ангел? Повторно ќе кажам, таа преголема желба да се замине во Македонија, а исто така кај нас тоа станува вид на помодарство, да мора да се замине за да се успее надвор. Од типот некој наш близок роднина, пријател е во странство и тој те убедува колку е всушност добро таму дека тој успеел и дека еве ако и ти отидеш и ти ќе успееш таму, тоа не секогаш е така. Но сепак и лажно прифанатите вредности кои се пласираат на медиумите, кои што исто така се поврзуваат со тоа ништо ќе го сваниме како е всушност таму, но секогаш младите или не пак младите оние кои што сакат да се развиват, бараат подобро финансиско утро. Токму затоа и ќе речеш во дел одговорот да не дозволиме да не снима, да менуваме тука, а не таму. Силна испратена порака, кој треба да ве натера, односно да не натера, да ја сватиме суштината на оваа реченица и да делуваме во тој правец. Ни треба ли лидер за тоа или едноставно поривот и енергијата произлегува сама од себе и може да направи чуда? Дали сепак треба лидер кој би ја канализирал во еден правец или... Да, ни треба лидер, но пред се ние самите треба да бидеме сам свој лидер и за да ги одбереме вистинските вредности, да знаеме што е вистина, што е лага или пак што е вредно и што не е вредно. Таа порака треба да биде сватена од секој од нас, бидејќи не се што е убаво, исто така е и оно што вреди. Така е, апсолутно е така. И повторно една многу емотивна и многу, би рекла пак, за актуелниот временски период во кој живееме, може би в чуда невидувачка порака во говорот на Елена, затоа што никако не сме навикнати од младите да слушаме такви констатации, ми е многу мило што е така. Велиш, никој не дојде ни бугарска, ни српска, најмалку европејска бабица да ни го породи националното ни чувство. Од каде е ова твоја самосвест за националното чувство? Од воспитувањето, од дома, системот, училиштето, комбинација? Што е најважно за да постигнам кај млад човек
една национална самосвест и истата да се буди. Што е присудно? Кога се запишав на факултет, сватив всушност дека таа свест за национално чувство сум ја добила од дома, но тоа било некако подсвестно влијание. Не е она директно влијание, туку подсвестно по полека влегло во мене, а кога потоа се запишав на факултет, бидејќи јас студирам македонски јазик и книжевност, и задача на моите професори е тоа, да го будат тоа во нас, се сетив всушност на кој начин моите ми со тоа што ме терале да се влюбувам во македонската уметност, чист пример, сум го добила тоа национално чувство, а професорите на факултет го распленили, така да кажам. А во основно и во средно образование мислам дека многу малку кај нас се зборува за таа тема и многу малку се влијае врз младите во тие години. И сега нема секој да се запише на македонски јазик и книжевност за да му го породат тоа национално чувство во него, туку многу деца ќе отидат на други факултети или воопшто нема да отидат, и сметам дека тоа се прави уште од мали нозе, уште во основно образование треба да се разбудува тоа, да пламте внатре во нас. Но клучно е сепак семејството, она што на самиот почеток, да. Почеток го кажа, македонски јазик и книжевност, исто така знам дека институтот тука во Скопје условно речено или народски кубури со млади студенти, со регрутирање на млади и нови сили на тој отсек. Ми е жал што е тоа така. Не се соочи со предрасудата, ама сега македонски јазик ќе студираш, па што ќе работиш со тоа, па еве гледаш како е потиснат, предмета на дебата во Мешовита историска комисија со Бугарија и така натаму. Зошто да си создаваш проблеми во иднина, па дај нешто по-перспективно, IT или не знам што. Сепак, како над тоа излезе твојата желба и ете избор да биде македонски јазик и книжевност? Да, се соочив со многу такви коментари и од блиски луѓе, нели нормално, што ќе правиш со тоа во иднина, не гледаш што се случува, ќе го снима јазикот. Јас ќе кажам вака, додека постоиме ние, ќе постои јазикот, јазикот не може да умре. И доколку не се бориме ние за собствениот јазик, кој ќе се бори за нас? И тоа беше тој порив што мене ме натера да се запишам, и љубовта кон книжевноста и кон уметноста. Дополнително, но борбата за јазикот дефинитивно беше најголем порив за јас да се запишам на тој факултет. Каде се гледаш себе си по завршувањето на студиите на македонски јазик и книжевност? Се гледам себе си некаде каде што на мастер студии, каде што ќе добијам многу повеќе знаење и ќе го искористам за да ги подобрам работите тука, се надевам бар. Прекрасно кажано. Пак некако се врзуваат вашите говори, а и прашањава се надополнуваат. Ангела, ќе речеш за оној што знае да живее убаво е и тука. Тоа значи дека оние кои одлучиле да заминат не научиле како треба да живеат дома? Пред се, ова е реплика од филмот «Пред дождот» од Милчо Манчевски, која што за време на пишувањето и креирањето на мојот ораторски говор остави голем впечаток во мене како дете. И мислам дека самата реплика од филмот е се уште актуелна и пораката која што ја вади е и ден денес актуелна. Не, тоа да. Не значи дека оној кој што заминал во странство не научил да живее. Може би тој што заминал во странство си го пронашол својот живот таму во странство и се уште учи да живее. Секој од нас учи да живее оному каде што е роден. Секој од нас припаѓа оному каде што е роден. Има најдобри услови за живење таму каде што одраснал, каде што луѓето го знаат, каде што тој ги знае луѓето, и создава едноставно по-добар живот. По-добро да се афирмира помеѓу своите луѓе, помеѓу своји. За кои вредности талкаме? Тоа е исто така прашање кој и мене ме интересира, го имаше како поставано интересно реторички, може би помалку во рамки на говорот. Па ние како народ или како единка во општеството секогаш талкаме за различни вредности. Талкаме за безгрижност, за мир, за слобода, за неограниченост, но секогаш не ги добиваме тие вредности или пак мислиме дека ги добиваме, а реалноста е сосема спротивна од тоа што е. Не постојат вистински вредности во општеството во кое што живееме, но сепак кај нас постојат вредности кои што имаат своја традиција, имаат свој корен и кои што се специфични за нас македонците во Македонија, но сепак ние треба, имаме за должност да ги креираме и да ги формираме за да бидат посовремени и да ни одговараат на модерниот начин на живеење. Одлично. Две девојки кои имаат совршено чувство на идентитет,
македонски идентитет, две девојки кои се развиваат тука, веруваат во себе, веруваат и во образованието кое што го чекорите како пат. Тука да ги поздравиме и професорите Елена, Кристијан, Ана, кои што помогнаа да успеете да го изразите она кое што го подготвувавте од Универзитетот Гоце Делчев во Штипејте. Тука е тој дел, клучната важност на образовниот систем во овозможувањето на младите да се да им се дефинира мислата, да се изразат и така натаму и така натаму. Сте размислувале ли барем во еден момент дека може би и не е лошо да излезете, да се оцелите, да пробате надвор, еве Елена? Дали во некој момент и зошто и кој момент беше тоа? Да, јас размислувам, често и сега размислувам, но размислувам да отидам некаде, да соберам знаење, да научам јазик, да разберам некои други култури, да се надоградам себе си и може би така ќе бидам по-полезна на собствениот народ. Бидејќи досите Обрадовик, рекол, јас сум многу пополезен од овде, од каде што бил иселен, за мојот народ сега, од колку што ќе бидам ако сум таму. И тоа стои секогаш, и ако јас отидам еден ден, може би ќе студирам и ќе докторирам во некоја друга држава, сакам тоа знаење што ќе го добијам и тоа искуство да го искористам за да променам нешто тука, за мојот народ. И да, размислуваме сите на моменти, не е ништо страшно, светот е отворено поле за сите. Кога се учи, кога се осознава, се е убаво, само да не си ги заборавиме собствените корени. Секогаш да се водиме од собствените корени. Кај да сме. Ова е многу интересна мисла, се служуваш, Ангела, и да. Твоите минутки следат сега, но факт е исто така, дека барем, не знам, еве две третини од младите нема да се вратат никогаш, односно не се вратиле до сега, може би ќе се вратат да не бидам погрешно сватена, си размислила да заминеш? Да. Имаш 16 години, предпоставам, или веќе 17? 16, цел што сум 16. Но да, сум размислувала најмногу поради тоа што би сакала да студирам во странство, но сепак, како што каже Елена, тоа студирање или заминување во странство не треба да го сватиме како нешто лошо. Треба да се, мислам, ако има можности да се надоградиш сама како личност, ако е една од опциите кои што се пред нас да се замине во странство, да, треба да се замине во странство, но сепак да го паметиме оно што е овде, оно му од каде што ние излаваме, да не го заборавиме тоа. Веруваш дека може да се вратат брилјантните умови кои веќе се реализирале и успеале надвор од младите кои се заминат? Па, од оние што имаат веќе излезено од Македонија, мислам дека барем 60% од популацијата би се вратиле, но е да тие 60% да ги земеме како 100%, 90% од нив нема да се вратат поради чувство на срам. Чувство на срам? Да, бидејќи, знаете, кога некој ќе успее на востранство, мислам дека нема да му биде се едно да се врати овде. Многу интересна теза, тоа значи дека срамно е, односно изгледа како да не сте успеале што му се враќате. Дали тоа е ова во принцип, да. Дали добро разбрав, Елена? Да, Елен? Да, тоа го мислам. Да, тоа. Веруваш дека би можеле да се вратат и брилјантни? Ова е многу интересна теза. Вака, искрено, човекот по природа е себично существо. Ако некој замине некаде и успее и си го оформи животот надворот тука, мислам дека не би се вратил поради, до некаде поради себичност. Ако мене ми е убаво некаде, ако јас сум си го нашла својот мир било каде во светот, нема да се вратам. А ако чувствувам носталгија или чувствувам тага што не сум дома, може би ќе се вратам воопшто, не зборувам лично за мене, туку општо за мене. Анализа, да. Не мислам дека би се вратиле сите и зависи за какви брилјантни умови зборуваме. Па практично многу млади луѓе успеа и добија шанси и се надградија, се реализира, па и во сериозни брендови имиња во светот. Поиводна Јапонија, знаеме за САД, Канада, Австралија и така натаму, за Европа да не ни дискутираме, тоа е веќе како некој втор дом за многу млади луѓе. Па и луѓе на моја генерација кои секако сме млади, но не волку млади како вас, како и да. Она што е нешто кое што мене ме разлучари, иако сум свесна дека е вака, не е дека сум изненадена, но сепак еве се обидувам како родител да размислам, мојата Јана во иднина, ако никогаш би решила да замине и како да ја поддржам, дали да ја поддржам да се врати, ако сака да се врати,
како да ја стимулирам и така натаму и така натаму, и правам паралели со овие статистики кои ги читам едни последни истражувања кои велат дека повеќе од 2/3 од младите во земјава немаат интерес да се вклучат ниту во политички партии, ниту во граѓански организации, ниту во каков бил општествен активизам. Зошто е тоа така, Ангел? Па мислам пред се, бидејќи сме многу ние како млади, сме презаситени од политичката сцена на Македонија, бидејќи сметаме дел од нас дека не можеме да креираме свои лични мислења, бидејќи ќе бидеме деградирани од страна на партија или ќе бидеме така наречено обоени. Еве, ако јас имам едно мислење, јас поддржувам една партија, ако имам друго мислење, тоа не е така и затоа сметам дека полека се губи интересот на младите да се зачленуваат или да бидат дел од некакви граѓански организации. А како тогаш ќе го менувате општеството и животот вака брилјантни, млади, енергични, перспективни? Па, јас мислам дека ако една третина е вклучена, е сосема доволно, бидејќи не можеме сите да бидеме замешани во политика. Некој треба да биде келнер, некој треба да биде готвач, некој треба да биде лекар, некој треба да биде професор. Не можеме сите да бидеме замешани во политика. Политиката си е сепак и професија, ништо против. Мора да постојат и политичари. Но сметам дека е доволно ако една третина од младите се заангажира, а другите да си успеваат на другите полиња каде што сакаат да успеваат. Сосема е доволно една третина за да сменеме нешто. Но таа една третина што ќе влезе во политиката да бидат брилјантни млади умови, кои што ќе бидат спремни за промени, и тоа вистински промени, не само празни фрази по телевизиите, време е за промени, време е за промени, вистински промени. Се надевам дека нашата генерација ќе биде таа генерација која што ќе ги створи тие вистински промени. Полека-полека доаѓаме до оние суштински прашања, што е она кое што му треба на еден млад човек од ваша перспектива за да остане тука, да верува и да се развива. Но ќе ги оставам тие најсуштински прашања за после рекламите. Сега уште малку во овие малку позаокружени пред да допреме до сршта на проблемот, за да не ни заминат, се разбира, гледачите. Да си надвор замината заради неможност за просперитет дома, што е она што би те вратило назад? Спомена во предходните одговори делумно некакви сегменти, но ајде сега еве да го објасниме посуштински. Пред се она што би ме вратило назад ако сум замината во странство е самата носталгија кон дома. Оно патриотско чувство во мене дека овде треба да се успее, овде е моето. Самото тоа чувство, мислам дека и младите кои што се заминати во странство треба да ги врати. Верувам дека и околу тебе има и блиски, може би, другари, роднини и така натаму кои се заминати. Каква е нивната мисла? Би си дошла? Па, јас тие лично што ги познавам, мислам дека не. Мислам дека не се враќаат повторно во Македонија, но може би некои работи ќе се сменат, може би ќе оди на подобро, сепак не треба да бидеме песимисти, треба да бидеме реалисти пред се. Така да може би некои работи и ќе се сменат, може би некои ќе останат исти, но сепак треба да мислиме кон оно што е подобро. Освен семејството, Елена, да си надвор, семејството, најблиските, носталгијата, што е она друго системско, државничко, да речам, ми ја разбираш поентата и суштината, што би те вратило назад? Парите и условите. Ако еден млад човек сака да го вратите назад, то возможете му добри услови за напредок и во ова капиталистичко општество, каде што се се врти околу парите и добри пари, бидејќи многу заминаа поради системот, да, но и поради сиромаштијата. Тоа да не го заборавиме. Апсолутно, вистина, и тоа е реалност. И сега кога сме кај парите, има уште една друга секвенца интересна за анализа и многу би сакала да слушнам како гледате на тоа. Тренте, би рекла во последно време, младите некаде овој период пред околу месец дена, па во наредни месец 2-3 да работат во Хрватска најчесто како келнери во услужните дејности. И потоа се враќаат бидејќи се уште не можат да се стационираат, би рекла, таму за цела среќа гледајќи од моја перспектива. Но зошто на крајот на краиштата, ќе кажев за малку на крајот на денот почитувани, и тоа не е македонски и исправно, ме коригираше Елена претходно, на крајот на краиштата е вистинската фраза која би требало да ја користиме. Значи, на крајот на краиштата, зошто е полесно да се замине за поголема плата и да се биде келнери ако дома во Македонија сте студирале, не знам, еве, македонски јазик, па и економски факултет, може би географија, историја,
па да се биде келнер за поголема плата, колку дома да се чекаат, или полека да се оди патот, малку хонорарец, па малку договор на дело, па полека да се влезе во професијата за која што сте учали и да останете дома. Зошто е полесно да се пресечи да се отиде да се биде келнер во? Јас мислам дека разочарувањето, она константно разочарување кај човек кога се случува и вика во ред, тогаш одам, оставам се и одам, нема тука леп, како што вика Ангела, но да не навредиме никого, нели келнерската професија си е професија, ако сака некој да си биде келнер слободно, јас сум била келнерка со години. Полесно е затоа што константното разочарување не се трпи секогаш и затоа заминуваат. Ама јас мислам дека ако трудот секогаш се исплаќа, ако се потрудим и ако имаме малку повеќе трпение, може би и тука нешто ќе се створи, да не се губи одма надеж. Трпението малку да се зголеми кај младите. Одлична, интересна анализа. Ангела? Од работа нема срам. Тоа е мојата перспектива на работите, да се работи во Хрватска како келнер. И таму нема да успееме, покренели самата работа како келнер, како што можеме да успееме овде со труд и самодоверба во себе. И да почнеш како келнер, може би денеска си келнер. Начин утре... за работка, нели, на джепарац и свои пари и така натам. Додека мора од некада да се почне. То ние младите треба да го разбереме. Не можеме одма преку ноки да станеме некој нешто. Мора да се почне некада да се постави некаква основа, па подоцна таа основа да се гради. Се прашувам зошто повеќе мината или мнозинството од младите вака не размислуваат, туку веднаш сакаат и очекуваат дека треба да бидат, не знам, истурени, супер платени и слично. Зошто да не се калие веќе или код полека-полека? Зошто младите веднаш очекуваат? Верувам и знам дека е тешко време, време на кога едноставно парите се најнеопходни. За жал, инфлација, силен пораст на цените и така натаму, но нели е во ред да сепак да се чекори сигурно и полек? Да. Повторно ќе кажам, лажно пласираните и лажно прифанатите информации од медиумите, од интернетот е главната причина за нетрпеливоста кај младите, бидејќи сите сакаме да успееме од прва. Но сепак тоа не е можно, секој од нас мора да пречекува еден трнлив пат за да стигне до некоја одредена своја цел. И всушност најсладкото на крајот е кога ќе застанеш и кога ќе погледнеш позади себе и ќе сватиш што имаш, што си променил додека си стигнал до твојата цел. Ангела и Елена, две млади девојки вечерва, учеснички, едната победничка на последните ораторски вечери на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, Ангела Стојанова, учесник, но со многу впечатлив говор. Се надевам и верувам дека сте тука и ќе останете тука и по рекламите, има што да слушнете од овие млади умови. Добре дојдовте назад. За или против вечерва, политички, ама не политички, млад дух, млада енергија, паметни, оригинални, сугестивни, интелигентни, две млади девојки, едната победник на последните ораторски вечери на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, а другата учесник со брилјантен говор, Елена Соколовска, е победничката, вака за да оние кои сега се вклучуваат да можат да ве запознаат. Ми е жал ако сега се вклучуваат уште 10 минути, но како и да е социјалните мрежи се тука, па на YouTube можете да ја погледнете репризата или во вечерните часови на Алфа. И Ангела Стојанова, средношколка, втора година од Славчо Стојменски, гимназијата во Штип. Повторно си ја прочитав, тоа е, не може човек се да запамти, подобро да прочитам отколку да погрешам. Девојки, ајде клучното прашање, дали би се ангажирале политички? Ангел. Сега не, но може би, ајде да кажеме, хипотетички во блиска иднина, да, зависи од условите какви се. Сега не бидејќи си уште млада, сакаш уште малку искуство, само доверба може би, или сметаш дека не се добра почва политичките партии во моментот за да можеш да се дадеш себе си внатре? Да, сметам дека искуството пред се е
клучниот момент, ако сакам да навлезам во политичкиот живот еден ден, но сепак се уште е рано. Те прашав ли каде после средното училиште се гледаш себе си? Не. Па бидејќи се уште сум мала, имам 16 години, се уште не знам, секоја недела сум различно. Сега планирам правен факултет угада во Штип. Здравје. Добро. Одлично. Интересно. Елена, дали веќе си размислувала дека е време можеби да се ангажираш политички? Не. Јас сум аполитичен тип и мислам дека за секогаш ќе останам тоа. Не сметам дека тоа е нешто лошо, баш напротив, младите треба да се вклучуваат и да менуваат. Но јас сум уметничка душа, јас сум заљубеник во уметноста, сакам да творам, сакам да пишувам и сметам дека уметноста и политиката не одат во паралелни линии, не се косат меѓу себе и затоа сакам да останам така аполитичен, самостоен тип настрана и да се надоградувам и да се занимавам со она што јас сакам и со она што мене ми лежи. Така, но тоа не значи дека ако ти се случи порив поинаков, може би со текот на годините, каде што ќе процениш дека еве време е сега да можам политички да издействувам она што сум го замислувала и може би си се надевала дека преку професијата и професионалниот ангажман ќе го оствариш, а не си успеала, бидејќи во Македонија некако политиката е начин како да излезеш и дај Боже да може да направиш нешто, значи тоа не е исклучено или е исклучено апсолутно? Во моментов го исклучувам апсолутно, но никогаш не знаеме иднината што ни носи и не можам да се зарекнам, што би рекле кај нас во Прилеп, дека нешто ќе биде или нема да биде, но во моментов сакам да го исклучам целосно тоа и да се посветам на оно што јас најдобро знам да го правам, а тоа дефинитивно не е политика и политички анализи, така што останувам за сега на овој став, а иднината ќе покаже. Прашање кое што сега ми падна на ум, знаеме ли да го чуваме и негуваме и штитиме македонскиот јазик вистински, бидејќи ти си апсолвент, извини, на филолошкиот факултет, македонски јазик и книжевност во рамките на УГД. Знаеме ли да го чуваме? Кој е виновен? Самите професионалци македонисти, институциите кои треба да го протежираат, условно речено, начинот и стратегијата на чување и негување на македонскиот јазик. Кој е виновен? Вината, мислам, нека се најдува на секаде, а најмногу во образовниот систем. Така што би било, треба уште од мали нозе да се научат децата што всушност представува јазикот за една нација, за еден народ. Но кај нас малку тоа забегува уште од мали нозе, кај децата не им се прикажува вистинската важност на јазикот. Бидејќи човек без јазик е човек без корења, ние што сме, ние без јазикот. И мислам дека и на тоа поле треба да се случат промени и најголемата вина се уште се најдува во образовните институции, за жал. Па да се надеваме дека ќе научиме како да си го чуваме јазикот и да го сочуваме тоа што го имаме, а е вистински вредно. И да, за да не биде предоцна, како и да е. Ангела, чија е вината за иселувањето на младите? Може ли да се одговори? Прво, дали може вака кусо да се постави ова прашање? Верувам дека е комплексен одговорот и повели твое времето. Одговорот е секој комплексен, бидејќи пред се, повторно ќе кажам, вината е во сите нас. Најмногу од дома, бидејќи, ете, различни фактори кои што влијаат во средината, но сепак семејството не за сите, дел од семејствата во Македонија, како што кажав и во мојот ораторски говор, зарем постои преголема љубов на родител кон дете со фаза која што е безброј пати повторувана од типот сине само надвор, тука леп нема. Може би да, постојат различни ситуации, различни дилеми, така да мислам дека секој од нас е крив за заминувањето во странство и за оние кои што имаат мисла или желба да заминат во странство. Треба, работите треба да бидат променети од корен. А најмногу од дома. Значи, едноставно, семејните вредности се и клучните и оние најосновните, базичните, од кои потоа националните вредности се надградуваат, се гради тоа чувство, кое, например, и на соседна Србија и младите таму го имаат многу повеќе. Од нас не е дека и таму нема иселување, има, апсолутно има. Тоа е проблем, тренд, едноставно, би рекла, нека не биде проблем, нека биде предизвик со кој се соочува целиот свет.
во време на едно глобално силно, Елена, што го кажа пред неколку минути во првиот дел од емисијата, едноставно е предизвик да се излезе, да се види, да се научи, да се прочета, па да се донесе искуството дома. И ај вака од оваа перспектива, од твоја гледна точка во моментот, зошто да речеме младите во една Србија се многу по-влюбеници во татковината и повеќе би се помачиле дома да успеат отколку да излезат надвор, зошто кај нас тоа е вак? Бидејќи кај нив националното чувство се вградува во нив уште од многу мали. Кај нас ретки се самите случаеви каде што ние како мали го имаме тоа национално чувство кон татковината, кон јазикот, кон самата култура. Генерално вистинските вредности, што не е, например, иако постои некаква тивка линија на сузбивање на овие чувства кај луѓето, кај младите, дека нели не мора да се гледаат македонски филмови, ајде сега кој гледа македонски филмови, дај нешто ново, најново што излезано, што исто така не е за осудување, бидејќи младите вие сте жедни за нови знаења, но како и да е, мора да постојат едноставно, да постои љубов и сакање на она што е македонски, она што е наше. Најпрвен треба да се сознаеме самите себе си, да го сознаеме она нашето, па подоцна да сакаме да го гледаме туѓото. Зашто ви треба помош од родителите и професорите, наставниците? Од родителите и професорите. И околината во која што ние се излаваме, се дружиме и ја разпознаваме. Колку е тешко, и ова е сега прашање кој што ми паѓа на ум, да се биде свој во денешно време, во трендовите во кои вие живеете, една средношколка која има вакви ставови и вредности, дали е повеќе нападната од своето обкружување или пак е поддржана? Што е ета ваква каква што е, Ангело? Со вистинските луѓе никогаш нема да бидете нападнати од таа гледна точка, всушност, самото ценење на културата, на нашите македонските вредности, но тешко е. Мислам, секако дека ќе има предрасуди од типот, никој веќе тоа не го прави, тоа е старомодно, тоа не се гледа, тоа не се учи, но сепак треба да бидеме силни да издржиме, да го сочуваме оно што е наше. Така е. И сега ајде доаѓам полека до последните пораки, Елена, дали ова е бунтовничка генерација, вашата генерација, или е генерација на непрогресивни и млади луѓе кои попрво по линија на помал отпор би одбрале полесен начин на живот, ако е макар тоа е иселување, нека биде иселување, ако е политички партии за полесно вработување, ако така гледат нека и тоа. Значи, дали е генерација бунтовничка самосвестена или е генерација на стагнација, на луѓе кои нема да можат да бидат силни да ги донесат промените, кои се необходни на држава. Не можам да кажам дека ова е генерација на непрогресивни млади, бидејќи веќе вон земјани сме ние, што вика еден мој професор по филозофија од гимназијата каде што учев. Многу ми се допаѓа и ме фаќа страф на моменти да не станеме само копи-пейст, што викаме сега на претходните генерации, излези на митинг и викај, така е, така е. Да станеме самокритични, да станеме свесни, да станеме креативни. И малку се забележува во оваа генерација, веќе нема бунтовништво, но полека може би ќе се развива свеста. Затоа не треба само да се копира и да се пастира цело време истите генерации да се вртат и сите да се вртиме во круг, туку да создаваме повеќе и да можеме повеќе. Што мислам дека не сме непрогресивни, но не сме ни бунтовнички, туку работиме полека и се надевам, или наде што после умира, дека ќе се стигнат до тие посакувани промени. Елена и Ангела, нашето време истече. Јас уживав на вистина, без лажна скромност. Ми беше чест што прва прифативте и двете поканата да бидете вечерва дел од една емисија која е пред се политички магазин, но како предизвик го прифативте овој момент, излеговте овде и покажавте дека сте многу повеќе од само учеснички на ораторски вечери, кои не се за подценување, туку се можност едноставно да бидете слушнати, да покажете колку вредите, на покажавте вечерва многу повеќе, многу посилна лична самосвест, македонска самосвест, потикнавте, верувам, многу млади луѓе, па и од постарите, да размислуваат како да ги задржиме, како вас да ве задржиме тука во Македонија. Ангела, благодарам, Елена, благодарам што бевте вечерва.
Почитувани, времето ни стача, како што реков, се надавам дека уживавте како што уживав и јас, иако политичките реклами се оние кои се најзастапени периодов овие 20-тина дена и ќе бидат како се наближува и периодот пред парламентарните избори, но секогаш е добро кога можете да слушнете од прва рака оние за кои креираме политики, што имаат да кажат, односно какви треба да бидат политиките кои ги креираме. И јас сум Искра Коровешовска, моите две гостенки вечерва, се надавам ќе се заменат срекни од телевизија Алфа. Вие останете на оваа фреквенција. Добра ноќ!